Со помош на родителите, хортикултурно се уредуваше дворот на Центарот за ран детски развој Бамби во Новаци. Цвекињата беа донирани од Менде Митревски од Новаци, кој е локален производител на декоративни насади. Јас сум од Новаци и сакав да помогнам да се уреди убаво дворот на игротеката. Бидејќи јас ги произведувам цвекињата, решив да донирам околу 230 саксии со разни видови цвекиња: инфатија, вербена, винка, пламенче, џунџуле и слично. Ме радува што мојата донација е убаво прифатена и поддржана од родителите кои учествуваа во уредувањето, рече Менде Митревски, донатор на цвекињата. Вредноста на донацијата изнесува околу 6000 денари. Ме радува што уредувањето на Центарот за ран детски развој Бамби го поддржува местното население во Новаци, уште повеќе ме радува расположеноста на родителите да се вклучуваат во разните акции кои се организирани за доброто на нивните деца, кои и редовно ја посетуваат игротеката. Општината го помага постојано секојдневното функционирање на Бамби со цел на децата од руралните средини да им се обезбедат соодветни услови за ран детски развој, квалитетно предшколско образование и социјализација, изјави Лазар Котевски, градоначелник на општина Новаци. Општина Новаци неодамна преку програмата Општинско корисна работа на УНДП, на Министерството за труд и социјална работа, како и Агенцијата за вработување, отвори уште три центри за ран детски развој во Живојно, Добромири и Горно Агларци.